повеќе фактори се во игра, не се само македонските политички фактори во игра, тука се продолжувањето на преговорите на Македонија со Европска Унија подразбира пакетот на Западен Балкан да продолжи да се движи кон Европската Унија. Застој со вакви причини, како што би имал во случај на неуспешни уставни измени, неуспешен процес на отварање на уставот во Македонија и следствено на тоа блокадата во преговорите со Европска Унија што би ја добила Македонија врз основа на тоа, ќе представува и застој на евроинтеграциите на Албанија, па ако сакате и на Србија, имајќи во предвид дека Отворен Балкан како проект е и европски дел од берлинскиот процес, така да мислам дека овде и повеќе меѓународни фактори се заинтересирани за ова сето да помине како што треба.